Целосно изгаснат е пожарот во Штип, што вчера попладне му се закануваше на градот под Исарот. По повеќечасовна борба во текот на ноќта, пожарникарите и доброволците од регионот успеа да го изгаснат пожарот кој што вчера во попладневните часови избувна над Штип, најверојатно по удар на гром. Информацијата ја потврдија и од Дирекцијата за заштита и спасување, а поради сериозноста на пожарот во гаснењето биле ангажирани и доброволни друштва, но и неколку противпожарни камиони и четири специјални теренски возила, бидејќи станува збор за шумски пожар кој зафатил тешко пристапен терен со трева и грмушки, во чија близина има борови појаси, лозови и овошни насади. Не биле користени авиони, бидејќи немало услови за тоа. Пожарот во Штип е изгаснат. Во гаснењето учествуваа Територијалната противпожарна единица Штип со 20 пожарникари и четири противпожарни возила, Доброволното противпожарно друштво Штип со 10 луѓе и четири возила, од Кочани со две возила и шест луѓе и Свети Николе со една екипа. Големиот пожар што вчера избувна над Штип и повеќечасовната борба на пожарникарите со огнот, уште на самиот почеток на јуни го вклучи алармот за колективна подготвеност за справување со природните непогоди. Овој пожар, кој за среќа заврши без жртви и изгорени куќи во околните викенд населби, служи како сериозно предупредување дека климатските промени и сувата вегетација создаваат барот ситуација во која секоја секунда е клучна, па се поставува прашањето колку сме подготвени за сезоната на огнови. Како и секоја година и оваа година, еден апел до граѓаните да не палат огин на места каде вегетацијата на трава е сува, да не се пале ѓубре, да не се палат стрништа, бидејќи од вакви работи доаѓа до пожари со поголем размер. А што се однесува до опремата, доволно имаме опрема, доволно имаме пожарникари, така да мислам ќе реагираме и ќе завршиме на секој предизвик кој ќе биде во овие летни денови. Огнената стихија во текот на вечерта се гледаше од речиси целиот град, над кој се извиваа густи облаци од чад. Се претпоставува дека пожарот избувнал по удар од гром во реонот над викенд населбите Плуждино и Новакова чешма. Поради сувата вегетација и погодните временски услови, огнот брзо се проширил кон ридовите над градските гробишта во Штип. Опожарените места биле под надзор во текот на целата ноќ, а за среќа нема повредени лица и не беа зафатени имоти.